Добар ден. Јас сум Весна Попучовска, оденески наставник во основното училиште Александар Турунџев од село Кукуречани, Битола. Денешниот час за четврто одделение по предметот Работа со компјутер и основи на програмирањето има наслов Излезни и влезни уреди. На овој час ќе научите да ги познавате и набројувате основните делови на компјутерскиот систем, да именувате и разликувате влезни и излезни уреди, да ја знаете нивната функција и правилно да ги користите на компјутерот. Ќе започнеме со тоа што ќе се подсетиме зашто ги користите вие компјутерите секој ден. Секој ден вие комуницирате со другарчињата, роднините, може би наставниците, преку електронска пошта или преку социјалните мрежи. Тоа значи дека се допишувате, се слушате, се испраќате слики и друго. Потоа на компјутер играте најразлични компјутерски игри, ја слушате вашата омилена музика, гледате видео содржини, поставувате слики и клипови, пишувате, цртате, правите презентации или пак пребарувате на интернет барајки податоци за она што ви интересира. И уште, како што е правиме сега, учите преку видео лекции, презентации или читање на содржини. Што е тоа компјутер? Компјутерот дечиња се нарекува уште и сметач, затоа што тој може да пресметува многу голем број на податоци за кратко време. Тој е електронски уред што работи според однапред зададени инструкции и служи за примање, обработка, чување и прикажување на податоци и информации. Секој компјутер е составен од машински дел, кој што се нарекува хардвер, и програмски дел, кој што се нарекува софтвер. Хардверот и софтверот заедно делуваат како една целина и го сочинуваат компјутерскиот систем. Машинскиот дел хардвер го сочинуваат сите делови и елементи кои што можеме да ги допреме и да ги видиме. Тие сите имаат своја функција и му овозможуваат на компјутерот да биде оперативен, односно да може да работи. Хардверот може да го поделиме на централна единица, која уште се нарекува и кутиште, внатрешна меморија, влезни и излезни уреди. Во кутиштето, како што е прикажано на оваа малечка слика, има два многу важни делови – процесор и меморија. Процесорот ги следи инструкциите од програмите и испраќа пораки и наредби до другите делови на компјутерот. Кои делови можеме да ги наброиме на еден компјутер? Ке започнеме од најважниот дел. Тоа е оваа зелена кутија, која што, како веќе кажавме, се вика централна единица или кутиште. Во неа се сместени сите важни делови, оние без кои компјутерот не може да работи. Тоа се матичната плоча, на која што се вградуваат звучната картичка, видеокартичката, графичката картичка и другите делови, микропроцесорот, меморијата, хард драйвот, потоа ниту еден компјутер не може да работи без монитор, тастатура, има и глувче, звучници и веб камера. На компјутерот можеме да приклучиме и други уреди, како што е печатач, скенер, слушалки и джойстик за играње на видео и игри. Покрај овој вид на компјутер кој што го опишавме, постојат и други видови на компјутери, како што е лаптопот и малиот таблет кој што работи со допир на екранот, како нашите современи паметни телефони. На секој од овие компјутери можеме да уклучиме уште и преносливи мемории, како што е оваа голема пренослива меморија или SD картичка, дискета, која што може да биде CD или DVD, USB или флеш меморија и флопи дискета. Како што веќе рековме, на овој час ќе учиме за излезни и влезни уреди. Прво ќе зборуваме за излезните уреди.
Тие служат за прикажување, печатење, помнење, размена и емитирање на податоците од компјутерот. Тие се монитор, печатач, звучници, проектор и плотер. Најпрво ќе зборуваме за мониторот. Мониторот ги прикажува информациите кои може да бидат текст или графика од компјутерот на екранот како слика која ја гледа корисникот. Мониторот е основен уред без кој компјутерот не би бил функционален, односно не би можел да работи. Потоа го имаме печатачот. Тој е излезен уред. Компјутерот испраќа информации до него, а тие може да се испечатат или прикажат на хартија или на фолија. На оваа сликичка ви е прикажано печатењето на еден документ на печатач. Вие на училиште добивате работни листови, наставни листови или тестови и тие се испечатени на еден ваков печатач. Звучниците се излезни мултимедијални уреди кои се приклучуваат на звучната картичка во кутиштето. Преку нив вие можете да ја слушате вашата омилена музика. Проекторот е излезен уред со кој се прикажуваат слики од компјутерот на ѕид или пак на платно. Се поврзува на видеокартичка, исто како и мониторот. Нова сликичка е прикажано користење на проектор, преку кој наставничката прикажува една презентација пред нејзините ученици. Плотерот е излезен уред кој со помош на специјални глави и цртува слики, графикони, цртежи и проекти со големи димензии. И самата слика ви покажува колкава слика се печати на плотерот. Сушност, плотерот е еден вид на голем печатач. Еве еден постер кој е изработен на плотер. Вие имате постери во вашите училници, например, печатните букви, ракописните букви, постерите со броевите до 100, или пак постери за животни и растенија. Покрај излезните уреди постојат и влезни уреди. Влезните уреди служат за внесување податоци во компјутерот. Тие се тастатура, глувче, веб камера, микрофон и скенер. Најпрво ќе зборуваме за тастатурата. Таа е најзастапен влезен уред со кој управуваме со компјутерот и со неа внесуваме зборови со помош на буквите кои што ги има на тастатурата, а на тастатурата има уште броеви и знаци, функционални копчиња и други копчиња. Денешните тастатури имаат нешто повеќе од 100 копчиња и можат да изведат многу наредби со комбинирање на сите тие постоечки копчиња. На оваа слика овде е покажано како треба правилно да ги држите прстите на тастатурата, за да можете да ги користите сите при пишување на зборовите. При тоа, треба да знаете дека показалецот од левата рака секогаш го поставуваме на буквата Ф, а показалецот од десната рака на буквата Ј. Потоа ги придружуваме другите прсти. Со палецот ја притискаме, го притискаме копчето за простор. На буквата Ф и Ј, ако ги доприте со вашите прсти, ќе ги почувствувате испакнатите делови кои што ни служат токму за тоа да знаеме каде точно да ги поставиме овие два прсти. Следниот уред е глувчето. Тоа е влезен уред кој ги вчитува движењата што ги прави корисникот и ги претвора во сигнали кои ги испраќа на компјутерот. Тоа покажува, избира, преместува и активира објекти, прикажани на екранот. Секое глувче има тело, две копчиња, тоа се лев и десен клик, и копче на средина за движење по екранот нагоре и надолу. На сликата е прикажано глувче, кое што е приклучено на компјутерот со помош на кабел. Веб-камерата е влезен уред, со неа правиме слики или видеа, како што се прикажани околу сликата на веб-камерата. Преку неа
Односно со неа можеме да ја користиме за се гледаме со пријателите, додека зборуваме, како што е прикажано на оваа слика, можеме да се сликаме и да ја покажиме нашата работа. На новите компјутери, веб-камерата е вградена на самиот компјутер. Токму сега јас ја користам веб-камерата на мојот компјутер за да го снимам овој видео час. Микрофонот е електронски уред кој го претвора звукот во електричен сигнал. Тој е влезен уред за внесување звучни податоци или говор. На оваа слика е прикажан микрофон кој што се приклучува на компјутерот, може би со кабел, а може да биде и бежичен. Но новите компјутери во себе имаат вграден микрофон. Скенерот е влезен уред кој чита и снима некоја физичка слика, која може да биде фотографија, текст, графика, нешто напишано во ракопис на лист и ја претвора во дигитален податок. На оваа слика прикажано скенирањето на еден документ. Значи, листот го ставаме на скенерот, го затвораме скенерот и преку компјутерот даваме наредба за скенирање. Откако ќе се скенира документот, тој се зачувува во компјутерот како дигитален податок, кој што подоцна можеме да го испечатиме, да го препратиме на некој друг, или пак да го искористиме во презентации, во извештаи и така натаму. Покрај овие уреди постојат и уреди кои во исто време се и влезни и излезни уреди. Тие се, например, флопи дискетата, која е прикажана овде на оваа слика. Тоа е дискета со многу мала меморија и која што сега многу ретко се користи, затоа што собира многу малце податоци, а се користеше на старите компјутери. Потоа имаме USB или флеш меморија, која што ни служи за пренесување на податоци од еден на друг компјутер. Покрај неа на сликата гледате на меморијска картичка. Тоа е меморијска картичка од мобилен телефон, а може да биде и од фотоапарат. Значи, таа меморијска картичка можеме да ја внесеме во компјутерот и од неа да ги превземиме податоците, односно сликите, и да ги пренесиме на нашиот компјутер. Следна е дискетата, која може да биде CD или DVD. И на крај имаме преносна меморија, hard drive или SD картичка. На овие слики е прикажано приклучувањето на овие уреди во компјутерот. Сите вие знаете како се приклучува USB на компјутерот. На втората слика овде е прикажано ставањето на CD-то или DVD-то во лаптопот, а на оваа слика ни е прикажана преносната меморија која што има кабел кој што се приклучува на компјутерот. На крај, ученици, од овој час имате и домашна работа. Домашната работа треба да ја напишете во работната тетрадка за работа со компјутер и основи на програмирањето за четврто одделение, прикажана на оваа слика. Доколку ја немате оваа работна тетрадка, тогаш работната задача ќе ја направите гледајќи ја оваа слика. Што треба да направите? Во првата задача треба во празните полиња кои што се нацртани овде да ги запишите имињата на овие означени уреди, а нивните имиња се наоѓаат еве овде. Доколку ја немате ова работна тетрадка, тогаш ќе биде потребно да си ги нацртате овие уреди и да ги запишите нивните имиња под нив. Втората задача се содржи од еден квадрат, исполнет со букви, тој се нарекува 8 насочник. Зошто? Затоа што во него можеме да напишеме или да читаме зборови во 8 правци. Вертикално, надолу и нагоре, хоризонтално кон десно и кон лево, дијагонално или косо нагоре и надолу и по оваа дијагонала нагоре или надолу. Кои зборови треба да ги најдете во овој 8 насочник? Тоа се имињата на овие 14 уреди прикажани на страна број 7. Например, еве го зборот
хард диск. Тој оди од лево кон десно. Обратно од десно кон лево го имате зборот таблет, а од долу нагоре го имате зборот тастатура. И третата задача е да ги прочитате овие дефиниции и на празните линии да го запишите името на уредот кој што е опишан во таа дефиниција. Доколку ја немате оваа работна тетрадка, тогаш вие можете да препишите 4 или 5 од овие дефиниции и да ги запишите уредите, или пак можете да ги нацртате уредите и да го запишите нивното име. На крај, ученици, да ве подсетам дека компјутерите треба навистина да ги користите секој ден, но не само за играње и за слушање музика, туку за учење и за барање податоци на она што ви е потребно. Но притоа внимавајте кои страници ги користите и каде ги оставате вашите податоци. Веќе имате учено во минатата година во трето одделение за безбедно користење на компјутерите. Ви благодарам на вниманието, довидување, до следниот пат.